Почитувани претставници на медиумите, ви посакуваме добар ден. Повод за оваа наша денешна средба е тоа што сакаме преку вас да ја запознаеме кумановската јавност со нашите ставови и размислувања во врска со претстојните парламентарни избори, кои конечно ќе бидат одржани на 5 јуни 2016 година. Почитувани граѓани, ние од ГРОМ, а во исто време и ваши сограѓани, би сакале да ве охрабриме и да ве повикаме во целиот предизборен период и на самиот ден на изборите да покажеме една висока политичка свест и политичка култура која токму сега ни е најпотребна. Почитувани граѓани, ние од Граѓанската опција за Македонија цениме дека, како резултат на сите овие политички превирања, игри и манипулации, најголема штета претрпеа нашите државни институции, како законодавните, така и извршните и судските, но и културните, спортските, здравствените, образовните и други. А сите тие политички играрии нанесоа и огромна штета на економски план. Сметаме дека овие избори се нашата последна шанса и како народ и како нација да застанеме на патот на рушење на нашите институции, а тоа значи на нашата држава. Во таа смисла, како пример за тоа како треба да се однесуваме кон нашите институции, сме токму ние од Општинската организација на ГРОМ Куманово. Сведоци сте дека ја критикуваме нашата општина, тоест луѓето кои ја водат, за недомаќинско однесување и јавно кажуваме дека сме незадоволни од тоа како нашата општина работи. Но, ниту во еден момент не ги навредуваме и не ги омаловажуваме, не ги оспоруваме легитимитетот на луѓето кои се на чело на оваа наша локална институција. Напротив, предлагаме решенија и начини како би требало таа да работи подобро во интерес на нашите граѓани, а не ретко даваме поддршка на некои нејзини активности. Ние сме свесни дека преку избори ќе се замени персоналниот состав на раководните луѓе во една институција или ќе останат истите, но најважно е институциите да функционираат во целиот свој капацитет. Исто така, ние од ГРОМ сметаме дека сите овие политички игри нанесоа и една додатна штета. Во таа смисла што кај нашите граѓани се вдоми еден песимизам, еден дефетизам и апатија, дека не не бива, дека сме готови, дека ни нема спас и слично. Ние од ГРОМ сме на мислење дека премногу квалитетни, креативни и добри граѓани, политиката им дојде преку глава. Се исплашија и ја избегаваат политиката и со тоа се остави премногу празен политички простор, кој го зазедоа разни политички мешетари и вешти манипулатори, кои единствено се борат преку политиката да ги остварат своите лични и групни интереси, немајќи никакво чувство кон она што претставува заеднички или национален, тоест државен интерес, нанесувајќи ненадокнадиви штети по нашата држава. Почитувани граѓани, ние од ГРОМ сметаме дека не е се изгубено и дека мора да направиме се да помогнеме на државата да ги преброди овие тешкотии во кои се наоѓа подолг период. За разлика од вообичаените времиња, кога државата ни служи нам, на граѓаните, токму сега ние граѓаните сме и најпотребни на нашата држава. Во таа смисла, сакаме да ве информираме дека ГРОМ има формирано општински изборен штаб, кој работи на спроведување на следните парламентарни избори и со целото наше однесување и досега и во иднина целосно ќе бидеме посветени претстојните избори да поминат во најдобар ред. Уште еднаш ги повикуваме сите добронамерни граѓани и сите политички субјекти да бидат одговорни, да бидат свесни за моментот во кој се наоѓа нашата земја и да ѝ помогнат на државата да ги надмине сите овие тешкотии. Ви благодарам. Кој е шефот на општинскиот изборен штаб? Шефот е Маријан Карамфиловиќ, така. Член сум на ЦЕО. Благодарам.